До кога бе со тие трикои од улица, од кафани собрани, и тоа од лоши певачици? Татко му шо бил ако он прв Македонец? Нели по татко се определува ден денеска кај нас? Па ако не е Македонец татко му, не е ни он. Јас сум Македонец. Мојот татко е српско потекло, мојата мајка е од македонско потекло. Па ако не е Македонец татко му, не е ни он. Мојот татко е српско потекло. Јас сум Македонец. Македонци не ни имало тогаш. Ни кај Словените, ни кај античните. Јас сум селјак. Жит и све. И тоа среде избори. Жит и све. Знаеш, кога жената ќе те превари, колкав му бил на тоа е ирелевантно. Битно е факат и унутра. За морониве што ти се на блоговите зборувам. Не, не, не. Не, за разни ствари, за Дневник, Вест и Утрински ми е јасно. Јас сум против рамковен договор. Ден денес, ќеркава на Ѓунер Исмаил, која као највеќи клошар направила повик пред им порача на компилација од Скопје. И кажам, fuck off. Полицијата е Не, fuck off. Пушиона не видам. Му го испушил на газдата до Балчак. А некој гледаат од Дневник да и кажам, fuck off. Полицијата е Не, fuck off. И ќе ти искочи Дневник кој чека Срđан Керим да биде несуđени кандидат. И ќе ти плюка Утрински нормално. Ќе ти плюка Вест, тоа е олигархиски весник, тоа е нормално. Ќеркава на Ѓунер Исмаил, која као највеќи клошар направила повик. Правилно искочила на плоштад. Ништо лошо немаше да се случи, тоа се деца од нормални, добри фамилии. Не се ни криминалци, не се ништо. У вакво време, вика, на криза, леб немаат луѓето да јадат, вие ќе радите цркви. Така? Па изеди ги парите. Зашто му купуваш парфем на... Што се тие наслови од Дневник? Срđан Керим прво е Турчин. И нека не ми продава муда за бубрези заедно со Веле Рамковски. Немаме национални предрасуди. На ќерка му на Ѓунер Исмаил е Турчинка. И нека не ми каже што да правам. Нека не ми... Немаме национални предрасуди. Најголемиот дострел на дечкото кој се презива Коколанов е што го предложи Срđан Керим да му даде Бранко орден. Тој човек има граница и лимит. Мојата е довде. Заборавам све у тој момент и те решавам. Те решавам на улица, као два мушкарца. И тука нема лабаво, тука нема претња. Се надевам дека не го трчаш последниот круг. До кога бе со тие трикои од улица, од кафани собрани, и тоа од лоши певачици? Еве, јас сум селјак. Знаеш, кога жената ќе те превари, колкав му бил на тоа е ирелевантно. Битно е факат и унутра. Тука да им порача на компилација од Скопје. И кажам, fuck off. Полицијата е Не, fuck off. Пушиона не видам. Му го испушил на газдата до Балчак. Ама среќа сум бил Горан Бреговиќ. Знаеш колку риби човекот поминал живот? Не, знаеш што е двојност? Што? Он би две. Се надевам дека не го трчаш последниот круг.